Сакам и во овие моменти да бидеме солидарни со сите оние граѓани што има здравствени проблеми, да дел од драгоцената течност од граѓаните на општина Карпош отидат за оние граѓани кои што им потреба било каде во Република Македонија. Воедно упатувам апел до сите оние граѓани кои што се здрави и полнолетни да даруваат крв, затоа што тоа помагаме некому да спасиме живот или да ја подобриме неговата здравствена состојба, а во исто време не чувствуваме никакви последици. Крводарителската акција трае од почнува од 09 часа до 17:30. По тој повод досега има дарувано околу 53 крводарители, а денеска очекуваме негде каде да има околу 130 до 150 крвни единици во Ситимо. Прв пат ми е денеска. Мотив, хуманост пред се, нели, во хуманитарна дејност работам и зашто да не. Случајно пројдов тука, видов дека се дарува крв и решив да дадам. 10 пати имам дадено крв, ова е 11-ти веќе, не давам само тука, давам и во Охрид традиционално, на Охридската крводарителна акција која што е за Свети Климент. И обавезно и таму давам. И мотивација, па не знам да ви кажам, тоа е за мене нешто похумано. Нема. От това нема по-хумана.